Почитувани, причината за моето денешно обраќање е Светскиот ден на здравјето 7 април. Го одбележувавме во некои посрешни денови, но сега овој ден ќе биде посветен за подигање на свеста кај граѓаните за своето здравје и здравјето на своите најблиски. Секоја година во чест на овој ден Светската здравствена организација одбира тема која е релевантна во изминатата година. Оваа година темата сама се наметна COVID-19 и борбата против неа. Затоа целиот свет овој ден го посветува на здравствените работници. Светскиот ден на здравјето е ден кога се слави напредокот на медицината и се изразува благодарност до сите медицински лица широм светот за здравствената нега што ја пружаат на пациентите. Во овој момент токму тоа е најпотребно. Денес, кога здравствените работници се во првите редови во битката против COVID-19, неуморно пружајќи помош на оние на кои им е најпотребна, без грижа за собственото сигурност и здравје, треба секојдневно да им бидеме благодарни и да им дадеме дознаење дека ги поддржуваме. Дозволете да нагласам дека оваа година за Језуова обшта болница со проширена дејност Кавадарци е јубилејна, односно се навршуваат 30 години од постоењето на болницата. Ја користам приликата да им оддадам почит и да им се заблагодарам на сите вработени кои во минатото со својата работа допринеле за развојот на истата, а особено на оваа генерација која денес се соочува со најголемиот предизвик од основањето на болницата до сега. Благодарен сум за нивната заложба и напорите кои секојдневно ги вложуваат во борбата против оваа болест. Воедно ги замолувам да бидат внимателни, да се штитат себе си и соодветно да ја користат заштитната опрема, затоа што само во тој случај ќе може да одговориме на предизвикот и да ја обезбедиме потребната здравствена нега на пациентите. За крај, на сите здравствени работници им го честитам денот на здравството, а на сите граѓани им посакувам многу здравје, со надеж што побрзо да го победиме овој невидлив и непредвидлив непријател.